2016-та година беше тешка година за рударството, поради ниските цени на металите кои паднаа на рекордно ниво последниве 10 години, но и поради намаленото производство за 16% во споредба со претходната година како резултат на мирувањето на рудниците Тораница и Злетово. Рударскиот сектор ја започнува 2017-та година со оптимизам, но и со старите проблеми. Потребно е велат стратегија за развој, но и решение за неконтролираното отворање на каменоломите, кои негативно влијаат и на економијата, и на екологијата. Ти се поставува прашањето, дали денеска треба сето тоа што постои да се извади, или треба да направиме стратегија да се применуваат поинтензивно алтернативните извори на енергија, кај што ние заостануваме, а одредени количини на јаглен лигнит да се остават како стратегија за следните генерации. Од МАР посочуваа дека е необходно итно решение за дивиот ископ на песок од реките. Подхитно треба се прекине со дивите ископи по реките кои се уништија. Тоа веќе го дискутираме неколку години, меѓутоа не се реши. Бидејќи има две надлежни министерства, се уште луѓето ја злоупотребуваат таа позиција и има се уште енормно големи количини на дива експлоатација на сировини. Годинава ќе бидат во функција сите 4 постоечки рудници за метали во земјава. Во рударството и преработката на минерални суровини, активни се вкупно 505 компании со 13.000 вработени.